Графичар и сликар со завиден број на самостојни изложби во земјава и надвор од неа. Уште од почетокот на 80-тите, еден од промотерите на современиот стрип во Македонија. Дел од своите графички илустрации ги објавува во New Yorker. Еден од основачите на авангардната група уметници Zero, основоположници на денешната рецентна македонска современа уметност, која своето повторно реобединување го имаше кон крајот на 2009-та. Во последниве години, овој уметник работи сториборди, концептуален дизајн и сценографија за холивудски и домашни продукции. За себе, за своите дела, за инспирацијата и енергијата, за Zero некогаш и денес, во ова издание на тротоар, Игор Тошевски. Игор, јас би те нарекла со еден збор уметник. Дали можеш да ми кажеш кои се формите на израз кои што ги користиш за да реализираш и да покажеш собствената креативност? Мене ме знаат по тоа што секогаш сме експериментирал со различни медиуми и технологии и управо на некој начин со години тоа ми стана стил. И се уште не се откажувам от тоа. Не сум нашел нешто кај што би се фокусирал долго време, затоа што секогаш има некои нови територии за истражување. Последно време работам со дигитална фотографија, со концептуална уметност, дефинитивно. Тоа долго време го правам. Меѓутоа, исто така, ме знаат и како човек што почна со стрип, со објекти, инсталации да правам, времето на Zero. Видео, последно време филми интересира, така што нема крај. Цртеж графика, да не зборувам. Сценографии, сториборди. Тоа е, да, тоа е моето второ јас, да речеме, затоа што филм некако влегов, веројатно, преку стрип и тие поп-арт медиуми шо беа. Меѓутоа, сега сум во филм улога на сценограф најчесто. И веќе имам за себе неколку добри филми, би рекол, македонска продукција. Мислам, би сакал да се мисли така. Како што се превртено или илузија. Па и сега последниот филм со Сашо Павловски, ова не е американски филм. Ме интересира една работа поврзана со твојата работа на филм надвор од Македонија. Сакам да ми спомнеш некој, односно она што го сметаш ти за најзначаен проект што си го работел филмски надвор од Македонија. Па најголем до сега беше еден од првите на кој работев, тогаш веќе ме промовирава асистент арт-директор, тоа беше Dungeons and Dragons или Зандени змејови. И тоа беше огромен захват кај што бев задолжен од, мислам, од концептуално дизајнирање од реквизита до згради, до животни и така натаму. Може би сторија приказната за Цезар, режирана од Ули Едол, кој што доста добро помина на странскиот пазар. Биографија на Јулија Цезар беше, тоа доста беше комплексно. Беше на истиот терен работено после Гладиатор. Так. Слични сетови. И тоа беше долго искуство. Предпоставам дека многу ми на паметат, ги паметат твоите почетоци со групата Zero уште на почетокот на 80-тите години. После скоро 20 години вие повторно годинава се сретнавте. Имавте една заедничка изложба, еден заеднички настап. Ме интересира што остане исто како што беше на времето, а кои се нешто тако што се промени. Па не знам, во многу нешта некои работи не се променија и меѓу нас, затоа што сме секогаш добри другари да си останавме. И видовме дека и комуникацијата и начинот на кој сме работеле тогаш, предпоставувањето и изложбата сега, малтене не се смени. Сите бевме со една нова енергија, затоа што давно не сме се виделе. Меѓутоа одма ја инкорпориравме во поставката со нови некои идеи, одма паѓа 5000 нови варианти на памет и возбудливо и кој деца бевме. Така што тоа беше доста позитивно. И уште нешто за крај. Ме интересира што е она што го провоцира, односно го инспирира Игор Денове. Па се обидувам прво да не бидам засегнат од дневната политика, кој е многу тешко, затоа што добро, јас моите дела веќе имплицирам на некои социолошки и политички проблеми, меѓутоа не сакам да се бавам со оно што е површното, така што филтрирам. Меѓутоа секогаш ме интересирала судбината на човекот во контекст на едно комплексно општество. Само пишувам, искрено, забележувам проекти кои можам да ги правам и планирам една изложба. Сите се врзани на некој начин со човекот во урбана средина. Тоа денови баш се свртев назад и викам,
Да, фактически тоа ме интересира.